Оној кој што решава дали ова закон, едно законско решение ќе добие европско знаменце или не, е владата. Владата го испраќа тој предлог на закон во собранието, каде што службите на претседателот на собранието го разгледуваат и доколку ние имаме таму цела една табела која што треба да се пополни и да се објасни со која директива се приближува или се повикуваме на некоја. За жал имавме закони на кои што тие табели останаа празно, а продолжија со постапка со европско знаменце, затоа што поголема е целта на владиното коалиционо мнозинство да се прати такво законско решение во собрание, а претседателот на собрание да не го сопре. Филтрите кои се ме прашувате, значи тоа може од страна на претседателот на собрание со допис да се врати, за да се исправи, односно технички да се дополни ова законско решение, да видиме на што се повикува.